Македонски државјани осумничени за учество во терористички групи во Сирија и Ирак се приведени и депортирани во Македонија. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека во соработка со меѓународните служби, 7 лица по кои претходно се трагаше и со меѓународна потерница, веќе се притворени во затворот во Шутка. Поголем дел од нив имаат едва и по 25 години. Сите се дел од предметите Келија 1 и Келија 2, отворени пред 3 години. Во нив претходно беа осудени на казна затвор уште 26 лица. Но според упатените во оваа област, затворската казна не е доволна за ефикасна борба против тероризмот. Неопходни се механизми за дерадикализација и превентива. Кај нас ова е кривично дело, предвидена е казна затвор, меѓутоа секогаш треба да размислуваме што утре. Дали таквите лица темпирани бомби, буквално кажено во терористички жаргон, ќе ги чуваме покрај нас или ќе се справуваме на поинаков современ начин. Од Македонија, според официјалните статистики на МВР, од кога е разгорено военото жариште во Сирија, досега заминале повеќе од 150 борци. Меѓу нив има и жени. Најчесто тоа се лица од социјално ранливи категории и со низок степен на образование. Таа бројка, иако на изглед е малечка, по број на лица кои учествуваат, сепак представува сериозен проблем, сериозна закана. Зошто го велам ова? Од причини што нивните обуки, нивните тренинг, кампови во тој дел од светот овозможуваат и она најстрашно што не се десило на тло на Европа, значи ергутирање на луѓе самоубици. Пивоваров посочува дека Македонија како транзит земја во текот на бегалската криза мора да се заложи за ефикасна превенција и навремено разбивање на радикалните мрежи, затоа што потенцира дека овие лица откако ќе ја поминат терористичката обука на Блискиот исток, скоро е невозможно да се ресоцијализираат.